За следење на гласањето во вториот круг од председателските избори и на парламентарните избори, акредитирани се речиси 2000 наблюдувачи, преведувачи и странски новинари. Изборите ќе ги следат 770 странски наблюдувачи, за чии што потреби се ангажирани 85 преведувачи, како и повеќе од 1000 домашни наблюдувачи. Специјалната мисија на ОПСЕ ОДИХР има акредитирано 410 наблюдувачи, 14 експерти и 31 преведувач, најмногу од странските наблюдувачи. Парламентарното собрание на ОПСЕ има 138 наблюдувачи, амбасадата на САД 68 наблюдувачи, а парламентарното собрание на Советот на Европа 33 наблюдувачи. За известување од изборите се акредитирани 66 странски новинари.